Убави вести за фудбалот во Штип, за навивачите и поддржувачите. Германскиот инвеститор Франк Соломан и официјално стана мнозински сопственик на фудбалскиот клуб Брегалница, откако купи 51% од акциите. Останатите 49 остануваат во сопственост на Општина Штип. Според договорот, германскиот инвеститор ќе мора да вложува минимум 30 милиони денари по сезона, а пак општината 15 милиони денари, додека Брегалница е дел од Првата македонска фудбалска лига. Доколку Брегалница испадне во Втора лига, тогаш германскиот инвеститор треба да вложува по 15 милиони денари по сезона, а по 9 милиони денари ќе треба да вложува Општина Штип. Исто така, според договорот, како што веќе објави М-нет телевизија, новиот мнозински сопственик од Германија не смее да го сели клубот во друг град или држава, не смее ниту да го менува името на клубот, ниту пак боите, со што се гарантира идентитетот на штипската фудбалска гордост. Исто така, како што дознава М-нет телевизија, утре ќе биде и првата прозивка со што Брегалница ќе означи старт на летните подготовки. Во следниот период ќе треба да биде познат изгледот на Брегалница, односно костурот на тимот, но изгледот на стручен штаб и раководството на клубот. Брегалница минатата сезона стана шампион во Втората македонска фудбалска лига и се врати во елитата, а во рамки на првото коло ќе гостува кај шампионот Вардар. Новата сезона во елитата стартува на 25 јули. Само да видам во која минута. 65-та минута.